Така, благодарам што сте присутни на самиот настан, тоа значи дека ја поддржувате, нели, зајакнувањето на еколошката свест на, особено кај младите генерации. Присутни се три училишта, момчиња, девојчиња кои ќе помогнат еве денеска во чистењето на теренот околу градскиот базен и околу спортската сала. Секогаш на терен е чистота и зеленило, која секогаш излегува, нели, во пресрет на потребите на општина Куманово. Ова акција е многу повеќе да се разбуди свеста кај обичниот народ, кај целокупното население во општина Куманово, затоа што Генералка викенд денеска се започна, меѓутоа трае цели три дена. Веќе од неколку населени места ми покажа слики, ми пратија по месенџер дека веќе почнаа да си ги расчистуваат оние делови на стамбените комплекси кои реално не треба чистота и зеленило да ги немаат во програмата, а има потреба да се расчистат, затоа што сега е веќе пролет, тревата многу побрзо расте, значи ако самите не си ги средат тие квартови, навистина нема да можат да поминуваат таму. Чистота и зеленило, благодарам на директорот што и овој пат се одзва на оваа покана на општина Куманово. Мислам дека излегува во пресрет на секое барање на станарите, на граѓаните, меѓутоа сепак секој треба да си го исчисти својот двор, јас барем така велам, јас мојот, а станарите во поголемите стамбени комплекси својот. И ја поддржувам секоја иницијатива што доаѓа, особено од овие комплекси на згради, каде што се самоволно, односно самоиницијативно поведуваат вакви акции. Значи, три дена трае акцијата, започнуваме денеска, еве потик до сите граѓани на општина Куманово да си ги расчистат прво своите дворове, а потоа една групна акција која денеска почнува.